Денеска ми беше најубавиот ден. Знаете ли зошто? Епа вака, на тестот по математика добив петка. Потоа бевме со брат ми на лизгалиште, еднаш, два пати, три пати, 200 пати паднав и па научив да лизгам. Понатака беше лесно. Потоа бев во шума со моите сакани. Беревме костени и потоа, кога се вративме, ги печевме дома. Многу беа вкусни, бомбона. И на крај бев со другарките во кино. Јадевме пуканки, си го поминавме денот најубаво. Па има ли поубав ден од овој? Ми ѕвони телефонот. Ме бара Лиза, мојата најдобра другарка. Сега сигурно и таа ќе ме изненади со нешто. Ало? Добар ден. Да, тетка Кате, мајката на Лиза, знам. Што и се случило? Во болница? Раката ја скршила. Потребна сум и. Во ред, веднаш доаѓам. Значи, сите убави работи ќе ми се случат и на крај. Но сепак, другарството е најважно од сѐ. Одам да ја видам Лиза.